љубители на добрата забава во овие историски моменти, кога сите се наелектризирани. Доаѓа Светлина, златна бубамара на Македонија. Ги повикуваме сите бунтовници, револуционери, преродбеници, носталгичари и пасивни гледачи да дојдат да се смееме, аплаудираме и наградуваме во најголемото шоу на Балканот. Златна бубамара на популярноста. Дојдете на 23 февруари во универзална сала Безброј. А паркинг има, не знам, усе број. Ој, ој, ој. И така поделени во ложи и блокови, некои ќе бидат во партер, некои во преградка, а сите заедно ќе бидеме дел од 14-тото издание на Златна бубамара на популярноста. Затоа водете љубов, а не политика. 23 февруари, Златна бубамара на популярноста.